Uno, da ga snimam. Ok, zdravo na site, ovo je ušte jedan webinar od serijata webinari povrdani со дигитална безбедност. Темата денеска е заштита на лични податоци и медиуми, обврски, исклучоци и предизвици, а ќе говори Елена Стојановска. Повеќе за себе ќе оставам она да каже. Очекуваме вебинарот да трае околу 45 минути до 1 саат. Така да се е давам збор на Елена, па нека продолжи. Благодарам, Филип. Јас сум Елена Стојановска од Фондација Метаморфозис. Инаку, моето поле на експертиза е заштита на личните податоци и приватноста генерално. Пред да станам дел од тимот на Метаморфозис, 9 години работев во Дирекцијата за заштита на личните податоци, па тука и моето искуство во оваа област. Со колегите од Метаморфозис развивме план за да опфатиме различни теми преку овие вебинари. И заштитата на личните податоци и медиумите никако природно се наметнува веќе долго време како тема на која што треба да се посвети внимание. Со оглед на тоа и какви случувања и каква пракса имаме во нашата држава во изминатиот период, но и не само тоа, туку и сите измени на законите и домашни и европски регулативи кои што ја регулираат оваа област. Имаме представници кои што не се директно вклучени во медиумската работа, но сепак се надевам дека ќе успеам и за нив да уфатам некои важни елементи од оваа тема. Оние што се обшти, да кажеме, обврски за сите нас кои што делуваме во секторот и во медиумите, секако се опфатени во оваа презентација. Бидејќи не знам која е почетната основа на сите слушатели кои што се во моментов со нас, сакав чисто да споменам која е законската рамка за заштита на приватноста, за да знаеме нели, на кои закони се повикуваме кога зборуваме на оваа тема и откаде всушност произлегуваат сите обврски за организациите и за медиумите како правни лица. Првиот закон за заштита на личните податоци во нашата држава е донесен во 2005 година. И тој всушност беше закон кој што ја следеше директивата 95/46, која што беше единствена регулатива за заштита на личните податоци на Европската Унија. Но со развојот на технологијата и со се поинвазивното користење на разни алатки и софтвери и така натаму, некако се наметна потребата оваа регулатива да се модернизира, односно да опфати многу поголем обсек на и на лични податоци во самата дефиниција, но и да опфати нови мерки за заштита на приватноста. Па така поносењето на новата европска регулатива, обшта регулатива во 2018 година, сите држави и членки, но и оние кои што претендираат да бидат членки на Европската Унија, треба да направат еден вид на транспонирање на оваа регулатива во националното законодавство. И оваа година, во февруари, е донесен нов закон за заштита на личните податоци, кој што можам да кажам како член на работната група која што го подготвуваше овој закон, дека е целосно согласен со она што е обшта регулатива. Но од една страна имаме модерен закон, но од друга страна мораме да видиме во кои услови, кај кои менталитети, во кој окружување тој модерен закон ќе се применува. Па затоа јас би почнала од неколку дефиниции кои што јас лично сметам дека за вас се важни. Во законот има многу повеќе, но нели секогаш можете дополнително да ги погледнете, но во однос на она што вие го работите, сметам дека она што би имам издвоено е важно за вас. Потоа основните начала за правична обработка на личните податоци, но и она што значи исклучок од законот, а особено се однесува на работата на медиумите и медиумските работници. И се разбира, бидејќи ова е закон кој што заштитува човеково право, дава многу права за граѓаните,
но исто толку многу и обврски за оние од другата страна, односно оние кои што тие податоци ги собираат и ги обработуваат. Денес постојат дилеми околу тоа што се може да се смета за личен податок. И перцепцијата за приватноста е многу различна од еден човек на друг. Нешто што за мене е лична и приватна информација, за некој друг не го гледа така. И многу често може да се слушне, или некој да каже, јас не имам што да скријам. Но воопшто не станува збор за тоа дали некој има нешто да скрие или не. Туку станува збор за тоа кои податоци за нас и во кои ситуации се третираат за лични податоци. И према тоа, кога истите ќе треба да бидат соодветно заштитени согласно она што законот го уредува. Па така, лични податоци се сите информации кои што се однесуваат на едно физичко лице, кое што е веќе идентификувано, или пак кое преку збирот на тие податоци може да се идентификува. Сега ова звучи многу сувопарно како законска одредба, но, например, еве, да кажеме, моето име и призиме многу често во нашата држава. И ако се каже само Елена Стојановска, да, тоа е име и призиме, меѓутоа не знаеме на кого тоа име и призиме се однесува. Значи, потребно е да се додаде уште некоја информација, па така, сите тие информации заедно индиректно да идентификуваат за кого станува збор. Да речеме, на моето име, ако се додаде адресата на која што јас живеам и работното место на кое што работам, веќе ќе добиеме една количина на податоци кои што заедно ќе точно ќе откријат за кого станува збор. И во таа ситуација, кога податоците на едно место индиректно идентификуваат лице, се сметаат за лични податоци. Инаку, еден податок сам по себе, кој што не може да доведе до идентификација, нема да се смета за личен податок. Ако ја гледате дефиницијата која што моментално стои на екранот, набројува еден обсек на лични податоци, како што се име, презиме, матичен број на граѓанинот, податоците за локација, идентификатор преку интернет. Ова се нови податоци кои што се во општата регулатива внесени, затоа споменав на почетокот дека новото време бара и ново регулирање на одредени податоци, значи податокот за локацијата и податокот за IP адресат, веќе во закон лични податоци. Ништо грешка беше. Да, добро. Само да те прашам кој веќе запре. Ова да. Идентификатор преку интернет, тоа е IP адреса нешто? За тоа да, се мисли на IP адресата. Да, општата регулатива го поврзува со IP адресата. И се разбира понатаму се наведени податоци кои што се специфични за една личност, но и податоци кои што се третираат како чувствителни лични податоци, за кои што малку подоцна ќе разговараме, а кои што, како што спомена Сузан, дека обработуваат податоци од малолетни лица и од ранливи категории, исто ке треба да се обрне внимание на како тие податоци се собираат, како се чуваат и што со нив всушност прави оној кој што е во улога на контролор. Кога зборуваме за обработка на личните податоци, и зошто сега ова е важно, особено за медиумските работници, што се подразбира како обработка на личните податоци. Значи, тоа е секоја една активност, една операција која што се вршува со личните податоци, без разлика дали станува збор на рачно собирање, запишување или организација, структурирање на податоци, или е тоа автоматски електронски. Во случајов, да кажеме, за медиумите, обработка е самото, да кажеме, самото фотографирање, собирање на таков материјал. Обработка е самото објавување на податоците, се смета за дека тие претходно се собрани, структурирани на некој начин,
и направени достапни за, за јавност. Значи, сето тоа, секоја една активност по закон се смета за обработка на, на личните податоци. Или кај еве кај организацијата која што се занимава со едукација на румското население, сите податоци кои што ги собирате од оние за кои што работите, ги чувате во некакви бази, ги користите за да ги контактирате луѓето или да ги внесете во еден едукативен процес, сето тоа е обработка на лични податоци согласно закон. Оно што е важно да се знае е кој всушност е одговорен кога зборуваме за обработка на личните податоци. Медиумите или невладините организации се сметаат за контролори на збирки на лични податоци. Значи, по закон, називот е контролор. Зошто е тоа така? Затоа што вие сте тие кои што ги собирате податоците за ваши цели и понатаму ги обработувате и ги користите за исполнување на тие ваши цели. Но оно што за медиумите посебно сакам да го нагласам, не само за да знаат дека се во улога на контролори, туку и кога пишуваат за одредени случувања или кога бараат информации од институциите, важно е и медиумските работници и новинарите и сите оние кои што се вклучени во, во процесот да знаат и од кого да побараат информации и кој во каква улога се наоѓа. Значи, една институција може да биде по закон контролор, но некој сосема друг може да се јави во улога на обработувач на тие лични податоци, па тука медиумот да не знае, да, да нема нели информација јасна за тоа од кого смее да побара податоци и кои податоци кои што ги добие, ќе ги добие смее да ги објави и нели во која мера. Пример за ова, скорешен, е да речеме објавувањето, односно ставањето во функција на апликацијата Стоп Корона. Имаше во медиумите неколку надписи и имаше една активност од, од новинарите која што подразбираше нели да се разјасни на самото функционирање на апликацијата, што таа ќе собира за нас граѓаните, бидејќи станува за здравствени податоци збор, тоа се веќе чувствителни лични податоци. И во прво време не беше доволно јасно, бидејќи сите информации ги добивавме од страна на Министерството за информатичко обштество, се доби впечаток дека тие се тие кои што ќе бидат одговорни за самата апликација. И во првите моменти на, на отварање на оваа тема, воопшто Министерството за здравство не беше во фокус на, на, и на новинарските прашања, меѓутоа и на нас кои што ја следевме целата таа активност. За да после, да речеме, кратко време, следниот ден, се разбра, односно се, се даде објаснување од страна на, на МИОА, дека всушност МИОА ќе развие апликацијата и ќе помага во незиното одржување и функционалност, но контролор, одговорен за сите податоци кои што ќе бидат собрани и обработени преку таа апликација, всушност Министерството за здравство. Така што одговорноста сите ние треба да ја бараме кај Министерството за здравство за конкретната апликација, додека МИОА ќе се јави во улога на обработувач на, на тие лични податоци кои што во име и за сметка на, на здравство ја дава услугата и ја дава поддршката за тоа функционирање. Ова го објаснувам заради тоа што еве и ние во Метаморфозис имаме колеги кои што работат во новинските агенции, во Мета и во Портал, па затоа знам и кога имаме сите ние заеднички дилеми, каде треба да се обратиме од кого да побараме информација. Сметам дека за да, за да медиумот правично и информира и за да ги има вестинските информации, па потоа да прави нели тест и баланс на тоа што ќе обяви, треба и да знае за овие односи дека постојат и дека реално во многу ситуации може да се, да се појават како, како дилеми. Кој е всушност одговорен за, за некоја собирање и обработка на, на лични податоци. Има и други вакви примери. Сега не знам, може и вие да ми кажете некоја дилема што сте имале, од кого да се побара и што да се добие и така натаму и на кој начин да се, да се објави. Мене ова ми текнува за Стоп Корона, бидејќи е и актуелно и е од скоро време
информација. Но не е само тоа. Имавме ситуација, да речеме, и за апликацијата за мој дедеве, каде што управата за јавни приходи, онаа која што е одговорна и е контролор на тие лични податоци, меѓутоа, на почетокот апликацијата воопшто немаше политика за приватност, па и не знаевме одговорноста од каде би можеле да побараме и кои податоци всушност се обработуваат за нас и дали тие податоци може да се обработуваат без наша согласност. Е, сега согласноста е клучен момент и во општата регулатива и во нашиот закон. Практично целиот тренд на заштита на приватноста по овие модерни нови правила е токму тој, да се заснива на правото на граѓаните да дадат согласност онаму каде што нема законска основа за обработка на личните податоци. Ајде да видиме пример од вашето работење. Кога сте дошле во ситуација да и дали сте дошле да побарате согласност од некој чии што податоци ги објавувате, не е важен сега дали е за објавување медиумско или е за друга некоја активност во вашето работење. Медиумите сигурно имале искуство, ама еве, ако Трајче знае да ни посочи. Не мора сега, ако еве... Видите, вака, јас сум ајди администратор, така, тоа со новинарите би можел да ги прашам, па да ви одговорам назад. Не, јас чисто сакав во корист на дискусијата да спомнеме дека такви примери реално постојат, на пример. Да. И тука особено зборувам за примери кога имаме изјави да кажеме од граѓани. Ако еве да речеме различни примери. Имаме анкета која што новинарот ја спроведува надвор на терен. И кога некој нели ќе го застанат на улица да го прашаат што мисли, кога тој зборува, мислам, е волен да каже што мисли, тоа веќе е очигледно негова согласност. И тука нема што посебно да се бара согласност, некој ќе се тргне и тоа е тоа. Ама на тој што ќе се тргне или ќе каже не сакам да одговорам, веќе медиумот е одговорен за тој дел од снимката да не го прикаже, да не прикаже дека некој не сакал да зборува и при тоа да му го покаже и ликот и така натаму. Значи, балансот е токму во тоа да ја препознаеме, да, во таквите ситуации сега зборам за медиумите, да го препознаеме моментот на согласување. Но исто така има и има ситуација во кој што граѓанин од некоја своја причина сака да даде изјава, меѓутоа да остане анонимен. Тука медиумот треба да ги приземе сите мерки за да ја заштити неговата приватност и да прибави согласност, без разлика на тоа што ќе треба да изврши еден вид на анонимизација, ќе треба да има и писмена согласност дека тој граѓанин, таа согласност е еден лист хартија, меѓутоа ја обезбедува заштита на одговорноста, ја симнува од вас дека без да се согласи, бидејќи може утре ден да се предомисли тој што да изјават, имало и такви случаи. Но и не мора да се предомисли заради самата содржина на изјавата, туку може да се побуни заради несоодветна анонимизација. Јас кога работев во дирекцијата имавме таков случај во кој што граѓанин кој што инаку спаѓа во една од ранливите категории на граѓани, дава изјава за телевизија, медиумот го замаглува ликот соодветно, не објавува никакви податоци кои што може да дадат, да кажеме, дознаење за кого станува збор, меѓутоа не го дисторзира гласот. Е сега, гласот може би нема сите ние да го препознаеме, бидејќи не го познаваме човекот. Но за неговите близки луѓе, соработници, семејство, и тоа е веќе една критична бројка на луѓе кои што го познаваат, веднаш ќе знаат за кого станува збор. И таа снимка така отиде во јавност. Па на тоа човекот се побуни дека не бил соодветно заштитен целосно неговиот идентитет. Така што тоа реално беше ситуација во која што нели, реакцијата беше сосема очекувана, особено заради тоа што содржината на она што беше дадено во јавност
се однесуваше на дел од посебни категории на лични податоци, односно чувствителни лични податоци, кои што, еве ако може да погледнете во дефиницијата, се однесуваат на расно или етничко, потекло политички ставови, членство во организации, генетски податоци, биометриски, гласот е биометриски податок, затоа и го кажувам како, како проблем кој што сме го виделе, и сите податоци кои што се однесуваат на здравјето, или податоци за сексуалниот живот или ориентација на физичкото лице. Кога сме станува збор за податоци кои што се однесуваат за здравјето, ова, тука ми е издвоено посебно заради тоа што живееме во еден чуден период кога, кога е и најважно на кој начин ќе го заштитиме и здравјето, но и сето она што е поврзано со нас како, како личност и со нашето, нашата приватност во врска со овие податоци. Но и споменавте и вие, Сузана, дека работите во, со поддршка и во делот на, освен образование, и во делот на здравство, ако добро ве разбрав. Па затоа и би сакала посебно внимание да се обрне на ова. Зашто е ова важно? Важно е заради тоа што ево, имавме ситуација во која што долго време се водеше, се водеше дискусијата дали треба да објавуваме имиња на, на лица кои што одбиле да примат решение за самоизолација. Тоа не беше тренд воопшто во, во Европа. Ние тука од Метаморфозис сме членови на неколку мрежи кои што работат во оваа област и побаравме од колегите од другите земји мислење и совет за нели како да го подкрепиме нашиот став, и не воопшто не, не се увиде како оправдана пракса да се објавуваат било какви лични податоци кои што се поврзани со заболени од или потенцијално заболени од коронавирусот. Па тука веќе треба да се оди на она правење на баланс што точно ќе се објави на кој начин, за да потоа не ги доведе тие лица во друг тип на опасност. Од типот на, на објавувањето на точната адреса може да предизвика друг тип на реакција, освен што ако и е првата идеја нели, да, да ги стави на еден вид зид на срам оние кои што не ги почитуваат правилата, меѓутоа во некои помали средини тоа предизвикува многу подруги реакции на населението и може да доведе до многу непријатности. И тука би рекла дека кога имаме ваков тип на објавување на податоци, тоа се цели бази, цели списоци, тука медиумите треба да бидат особено внимателни што реобјавуваат. Ако никој го објавил списокот, да речеме едно министерство го, го создава, го креира и, и е одговорно за тој список, нели рековме се вика контролор. Меѓутоа тоа не значи дека тоа е нивно, па сега сите може да го реобјават. Затоа што повредата на приватноста не ја врши само тој првиот кој што првично ја направил, туку со секое наредно објавување, колку и да не е автор самиот медиум, се прави злоупотреба на, на податоците доколку, нели, доколку станува збор за злоупотреба. Јас овој список го взимам како пример, не го објавуваа медиумите, меѓутоа потенцијално го гледам како, како можен проблем. Или да речеме, некој објавил лични податоци или дел од некој документ за некој лице и сега медиумите го преземаат така како што е и го реобјавуваат. Ако еднаш сторена злоупотреба се објави на 10 различни портали или телевизии или седно, таа 10 пати е направена злоупотребата, не е само еднаш, така што одговорноста ја дели и оној кој што прв го направил и оној кој што го споделува натаму. Но нарушувањето на, на приватноста не, се, не е само до неовластено и прекумерно објавување на, на податоците, туку нарушувањето на приватноста може да се случи и при уништување или губење на податоците, или доколку се дозволи некој неовластен пристап до, до тие податоци. Така што повеќе на активности може да доведат до нарушување и на безбедноста на личните податоци во смисла на и во IT смисла, но и во нарушување на приватноста како човеково право генерално гледано.
Така што оно што е особено важно е на кој начин се чуваат податоците, на кој начин се заштитени внатре во самата организација и кој се смее да има пристап до тие податоци. Бидејќи оној кој што е одговорен во рамки на организацијата или медиумот, треба да на неговата одговорност да ја докаже преку чување на логови, траги од операциите кои што биле направени со одредени лични податоци. Значи, кај нас некако постои се уште таа култура дека пасвордот ни е залепен никаде на биро или на компјутер горе за да не мора да го памтиме или еден ист пасворд да се користи на сите мелови кои што ги имаме или за и за влез во системот на работа и за влез во поединечни апликации. Значи никако како што реков на почетокот, законите се многу модерни, ама никако менталитетов треба исто така да ги следи модерните трендови, но тоа секако дека не е можно да се случи толку брзо, за да се спречат одредени вакви ненамерни, ве да речеме, нарушување на безбедноста на податоците. Ана, што ќе прекинам. Да. Мислам, во поврзано со нарушување, сега не знам дали следеше, завчера објавија Агенција за заштита на лични податоци и наоѓа од супервизијата на ДИК. По повод ова што се случи, веројатно се случи, не знам, инцидентот со хакирање на сајтот. Е сега, оно што мене може смемоцен натворот тема, но пак е поврзано со нарушувањето, кажува дека точка 5 во едно ДИК ги користи услугите на Cloudflare, че главна инфраструктура е лоцирана надвор од територијата на Република Северна Македонија, од тука ДИК поставува спротивно од општото правило за пренос на лични податоци. Е сега, оно што го кажува ова е дека всушност податоците кои што не се не знам дали излегуваат од ДИК или доаѓаат во ДИК поминале преку Cloudflare некаде серверите што се надвор од државата. Е сега прашањето е Cloudflare кај себе пишува дека се GDPR compliant. Каде може да е проблемот што го наведува агенцијава? За Cloudflare локација не можеме да знаеме. Некаде надвор од Македонија сигурно. Надвор од Македонија. Да. Законот за заштита на личните податоци, мислам, правилата кои што се однесуваат на преносот на податоци во странство, побарува дека ако ја знаеме локацијата на таа земја каде што ги изнесуваме податоците, ако е тоа земја од Европската Унија, не треба да се бара посебно одобрување од Агенцијата за заштита на личните податоци, туку треба само да се извести дека таа збирка на лични податоци, во случајов, еве да речеме дека е избирачкиот список, во одредени услови и моменти, кои што се утврдени со договор, значи тоа не е дека нив им текнало сега денеска да ги качат податоци на клауд, морат сепак да постои некаков договор помеѓу институцијата и тој сервис. Затоа има и утврдени правила. Меѓутоа, обврската да се извести во агенцијата дека се врши пренос, останува, а доколку е земја која што е надвор од Европската Унија, и ја знаеме која е, мора да се побара одобрение од агенцијата за тој пренос да се случи. А во случаеве на користење на клауд сервери, кој што, за чија што локација не можеме да знаеме каде, треба да има нешто што се вика, мислам, во сите ситуации треба да има, меѓутоа во оваа ситуација особено треба да има посебен договор со сите тие, како што кажуваат и GDPR compliant, значи да има таков договор со клучните одредби кои што се, мислам, дефинирани се за сите исти.
Не можам да знам точно што се случило сега со ДИК, бидејќи јас исто како и ти го прочитав само на сообщението од агенцијата, не знам поединечни детали. Предпоставувам дека можно да има два проблеми, па да е тој наодот на агенцијата, или да ги нема тие стандардни клаузули за пренос, кои што се основа за тоа да се случи, или да воопшто дека во ниту еден момент нема известено дека податоците на граѓаните кои што се вклучени во тој список ќе бидат дадени на... Мислам, не е спорно користење на клауд воопшто. Спорно е ако не биде регулирано онака како што треба. Мене друг... Добро, клаудов не е дека е наот на кој што ни треба да се насочиме, меѓутоа мене ми е друг еден поинтересен наот, а тоа е оно што на почетокот го кажав. Кој е одговорен, кој е контролор, а кој е обработувач? Во ситуацијава, према оно што го гледаме од дирекцијата, ДИК е контролор, бидејќи тој по закон е одговорен за водење на избирачкиот список, а компанијата која што нели го развива софтверското решение за поддршка на избирачкиот систем е ставена во улога на обработувач, нели во име и за сметка на ДИК треба да изготви решение кое што ќе функционира на одреден начин. Тој договор мора задолжително да содржи членови кои што ќе се однесуваат на начинот на кој што ќе се заштитат податоците, кој што контролорот му ги отстапува на обработувачот, за да може тој да изврши услугата за која што е најнат. Значи, договор без такви членови е непоимливо да постои помеѓу било кои две правни лица. И не само тоа, него обработувачот треба да се обврзе да го исполни минимумот на заштитни мерки кои што го има оној кој што ја бара услугата. Значи, требало да се види дали ДИК, односно дали ДУНА може да ги следи безбедносните мерки кои што ги има предходно донесено ДИК. И ако тие мерки на едниот и на другиот не се синхронизирани, тогаш тој договор не може да, едноставно не може да функционира согласно сите стандарди кои што законот ги предпоставува и треба да бидат исполнети. Така што сите ние и трендот е тој да користиме клауд сервери. Меѓутоа, обемот на податоци, особено, значи, единствен матичен број на граѓанин да вклучам во тој обем на податоци, кој што нели се во избирачкиот список, а единствениот матичен број кај нас во Македонија е посебно издвоен како чувствителен податок заради неговата природа. Бидејќи во тие, колку се 14 бројки, имаме податоци за ден, месец, година на раѓање, пол, место на раѓање, значи пет податоци имаме во тие бројки. Така што, особено кога има пренос и кога има чувствителни податоци во тој пренос, мора внимателно да се постапува и оние стандардни клаузули за заштита мора да бидат исполнети. А тоа е нешто што постои, е готово и е напишано и не треба ниту една компанија да го смислува од почеток, мислам, постојат, дефинирани се. Сега затоа спомнав предходно ДИК согласно закон. Значи, за да се обработуваат одредени податоци, треба да има законска основа. Ако постои таква законска основа, тогаш јасна е обработката и треба само да се следат стандардите. Меѓутоа, ако не постои законски основ, а сепак некои податоци сакаме да бидат обработени, тогаш ќе треба да секогаш да се сетиме на она што предходно го спомнав околу согласноста за од овој субјект за чии што лични податоци зборуваме. Сега би сакала да се вратам повторно фокусот да го ставам на медиумите. Новинарите и сите медиумски работници не само кај нас, туку насекаде во светот, а особено онаму каде што се применува GDPR или општата регулатива за заштита на лични податоци, имаат многу дилеми околу правилната примена и почитување на овие стандарди и овие одредби од законите. Зашто е тоа така? Тоа е така заради тоа што постојат исклучоци во законот кои што викаат дека јавниот интерес
мора да биде задоволен и во име на тој јавен интерес нема да се применуваат сите одредби од законот, но тоа не значи дека па медиумите и медиумските работници воопшто не треба да го почитуваат законот за заштита на лични податоци. Напротив, треба да се постојано да се работи на тоа како да се воспостави баланс помеѓу она што е приватен и јавен интерес. Ова е многу тешко и секогаш треба да се става на кантар, нели, што е поважно во одредена ситуација. И ова е ситуација во која што тешко е да се донесе едно правило. Мора да се гледа од една ситуација до друга. Никогаш еве имаше некоја реакција од некои новинари баш поврзано со ова што го спомнавме претходно со ДИК, дека агенцијата бара одговорност од некои новинари за тоа што објавиле лични податоци на лица кои што извршуваат јавни функции поврзани со сомнение за коруптивно однесување. Сега јас не го знам случајот. Меѓутоа, ова е класичен случај во кој што треба да се направи баланс што од тие податоци. Да, јавна функција значи зима плата од буџет, особено ако врши јавна функција дополнително, јавниот интерес апсолутно е превагнува над приватниот. Меѓутоа, кои податоци за тоа лице ги објавуваме? Или што објавуваме? Значи објавуваме податоци кои што се поврзани со неговото, да кажеме, незаконско действување, но во однос на функцијата која што е обавува. При тоа не ни интересира колку деца има, како изгледа сопругата и така натаму, дали има куќа. Значи, да, е јавен интерес, меѓутоа што е јавен интерес? И во количината на податоци кои што ќе се објават е всушност поставувањето на балансот. И никој не може да забрани, ниту еден закон не може да забрани остварување на јавен интерес, но токму затоа во исклучок за медиумите постоеше и се уште постои и во стариот закон и во новите регулативи, дека се што е секоја обработка извршена за новинарски цели или за цели на уметничко-академско изразување не можат да бидат во целост регулирани со овој начин, со овој закон. Но, еве, вака изгледа формулацијата во закон, доколку е тоа потребно за балансирање на правото на заштита наспрем слободата на изразување и информирање. Значи, не е дека законот е, како да кажам, ограничувачки фактор во работењето на медиумите, но не може законот, мислам, јас лично, бидејќи работам подолго време во оваа област, сметам дека на медиумите треба да им се даде поддршка во смисла на да се изработат посебни насоки, посебни правила кои што ќе им бидат еден вид на водич на сите медиумски работници. Зашто кажувам медиумски работници, не се само новинарите, туку и сите кои што се вклучени во тој процес на задоволување на јавен интерес. И не треба само да се насочиме на новинарите, туку треба да се насочиме на фотографи, сниматели, на IT администратори во самите медиуми кои што обезбедуваат поддршка. Со порастот на бројот на портали, сега дискусијата дали ги сметаме за медиуми или не е сосема друга и не е тема на овој денешен вебинар, меѓутоа ако веќе влегуваме во процес на креирање на јавно мислење и објавуваме податоци, тогаш и така која имаме одговорноста да ги следиме тие правила. Сметам дека треба да се даде поддршка на сите медиумски работници да научат и да знаат како да го прават тој баланс кога сакаат нешто да објават. И сега, како да се прави, не може да има една точна формула за тоа и да даде еден резултат. Значи, сепак, веќе зборуваме за проценка на она што е поважно во дадена ситуација. Значи, за кои лични податоци разговарам? Што, во кои околности тие лични податоци сме ги добили? Значи, не може да различно е дали јас ке пристапам или дали јас ке дадам изјава или некој за мене ќе најде нешто, па ќе го објави, тоа и на кој начин ќе го објави.
кога зборуваме за, за околности под кои што се добиени лични податоци. Тука имаме многу различни околности од типот на, не знам, од податоци поврзани со службени овластувања кај некои лица, до податоци на лица кои што се згрижени во некоја установа. Имаше баш овој период, имаше на некоја од телевизиите видов снимка од некоја од болниците, сега не е ни важно која била, била здравствена установа, каде што не беа лековите соодветно заштитени на луѓето. Јас не сум сигурна дека човек кој што е во некоја специфична здравствена состојба може да сметаме дека е многу свесен и согласен во моментот да биде снимен и да биде објавен без да биде неговиот идентитет заштитен. Снимале во минатото ситуација кога од затворска килија, сега јас не знам, може би ќе се сетат некои од слушателите дека буквално одеше снимка снимена низ клучалка на, на килија, сега кој го пуштил тој снимател да снима. Едно од прашањата, второ, болница, затвор, тоа се места кои што се сметат дека во моментот се престојувалишта на тоа лице. И ја имаат еднакво заштитата како што е заштитата на домот, бидејќи уставот вели домот или престојувалиштето. Значи, мораме да, да знаеме дека не секоја околност е околност под која што ние можеме да собираме податоци. Не може да ги собираме. Меѓутоа, да ги објавиме јавно, без никаква заштита и без соодветен контекст на оно што го објавуваме, е веќе проблематично. Исто така, согласноста, бидејќи цело време ја спомнувам, не секогаш значи дека согласноста може да биде сметана како согласност, ако имате малолетник. И тој даде изјава. А таа ја пуштите во јавност, реално не знаете колку години има, дали има наполнато 18 или не. Не можете да процените. Тука може родител или старател да се јави со побуна дека без согласност е објавена некоја содржина на, на кој да е медиум. И оно што мислам дека кај нас многу малку се размислува, генерално, е последиците од објавувањето на некоја информација. Во борба за, за кликови, во борба за да се биде прв со некоја информација, во таа трка со, со време се, се губи малку од тоа да се процени што би... И да, ќе се задоволи одреден јавен интерес, меѓутоа дали некој од лицата кои што се вклучени во таа информација би имале и други последици по нивната, не само приватност, туку воопшто во животот. Па затоа е најважно да се прави проценка на битноста на информацијата. Да речеме, оно примерот што претходно го спомнав, ако некој извршува јавна функција, тогаш се што е поврзано со таа јавна функција може да биде проблем, и ако има некакви наоди, да речеме конкретниот пример беше за коруптивно однесување, да, во ред самоодредени податоци може да бидат објавени. Меѓутоа, не и да се задира во приватниот живот кој што нема никаква допирна точка со тоа. Имавме ние ситуации тука во сервисот за проверка на факти од медиумите, неколку од баш од тие лекции кои што сме ги подготвувале, сме ги спремале, биле поврзани баш со, со неправење на тој баланс, што е битно, што не е битно. Имаше, да речеме, сликан од уплатница на член од специјалното јавно обвинителство. Каде што, да, важно беше кои пари, зашто биле уплатени. Ама не важно беше кој има матичниот број на личноста, зошто сега сите да знаат, адреса и матичен број. Значи, да се објави, да во, во име на јавниот интерес и во име на откривање на одредени однесувања кои што се спротивни на законските властувања, но не и прекомерно и не анонимизирано. Исто така, сакам да го спомнам трендот кога не се внимаваше баш на објавување на идентитети на лица против кои што се води некаква судска постапка, односно целосно непочитување на презумцијата на, на невиност. Повторно ќе кажам, кога станува збор за лица кои што се
јавни, со јавни овластувања или лица за, за чие што делување јавниот интерес е голем, и лица кои што не се јавни личности, тука исто така треба да се прави одреден баланс. Сигурна сум дека ќе се сетите да дека имаше објавени, мене ми беше, например, тоа еден пример, и еден е, се надевам нема да се повтори, кога пото на бродот во Охрид. И првите снимки кои што излегоа на телевизија од терен со репортерка, која што наративот и беше еве ова овде се телата на, на починатите од бродската несреќа во Охрид. Значи, тоа е несреќа и јас не сум новинар лично. Меѓутоа, за да можам ова да го зборам и така како сум го научила кодексот за новинар и на занимната работа, значи, не само што е спротивно на други правила, туку е спротивно вие да снимате и да објавувате зашто некој би требало да се види близок починат од телевизија како го вадат од бродот од Охрид. Сметам дека е тоа неетички прво, а потоа и и веќе задира во, во многу други сегменти на, на живењето. Или, например, оние, што ги споменав предходно, судски постапки или други постапки, како што беше објавувањето на идентитетите на сексуалните работнички кои што беа приведени за да бидат однесени на тестирање позади паркингот на македонската радиотелевизија. Значи, зборуваме за ранливи категории, за чувствителни лични податоци, кои што, ако е јавниот интерес да се знае дека државата презела акција за утврдување на здравствена состојба на таа категорија во ред, меѓутоа, што тие зборуваат без заматување на ликови, без дисторзија на гласови, е неприфатливо да биде објавено во медиуми. Тој случај, например, се водеше во, во Дирекцијата за заштита на лични податоци и сите тие кои што беа вклучени на тие снимки беа објавени и на телевизија и во печатени медиуми, поднесува барање дека нивната приватност е нарушена и тоа на тој начин беше и утврдено. Значи, сето ова го кажува на, на, на потребата за, на, на медиумот да прави баланс помеѓу она што е за јавно објавување и ќе постигне целта на таа информација, ќе ја даде суштината, а сето оно кое што не ја дава суштината на информацијата треба да биде едноставно одстрането од самата информација. Оно што е многу важно, особено за медиумите, а тоа се веќе скоро сите кои што покрај она што оди во етер се објавува и на нивните портали на интернет. Е исто така едно ново, ново правило, нова една, цел еден нов механизам кој што се внесува во, во обштата регулатива за заштита на личните податоци, а се вика право да се биде заборавен. Се однесува на тоа дека секој од нас има право да побара од контролорот, дали е медиум, дали е организација, не е важно, да неговите лични податоци бидат избришани. И во рок 30 дена контролорот треба да изреагира на таквото барање. Меѓутоа, ова правило се однесува за сите, освен за медиумите, кога имаме ситуација на остварување на правото на јавен интерес. Но, ова се однесува на информациите кои што еднашка биле објавени, кои што имаат вредност за јавниот интерес и треба да бидат јавно достапни секогаш. Ова, значи, медиумите треба да бидат свесни дека ова правило постои, но исто така да бидат свесни во кои ситуации немаат обврска да го применуваат, а во кои ситуации треба да го применуваат. Ова правило, да речеме, треба да се применува доколку, не знам, има друг тип на онлайн комуникација со, со граѓаните, дали се тоа форуми или некој, не знам, друг, друга тип на комуникација каде што реално може некој да побара да некој, негова информација за него биде избришана, но не и за вестите кои што биле објавени, а кои што содржат лични податоци. Во работата на организациите,
ова треба да биде јасно навидено и да им биде кажано на сите оние за кои што собираме и обработуваме лични податоци, дека имаат право да побараат да тие податоци бидат избришани и да не бидат повторно јавно достапни во иднина. Бидејќи веќе спомнав дека лично сметам дека треба да се направат посебни насоки за медиумските работници, да се даде поддршка за да може да се креираат фокусирани алатки, кои што секогаш ќе бидат при рака, за да може да процени и самиот новинар, уредник и сите вклучени што е добро да се направи во конкретна ситуација. Законот за медиуми не би го коментирала во оваа прилика. Оно што е важно да го имаат медиумите и организациите е јасни политики за приватност. Не сум седнала да истражам, затоа и не би калкулирала со кој има, кој нема. Меѓутоа, политиката на приватност треба да биде отворен, јавен документ на секој медиум и на секоја организација, во која што точно ќе се каже кои податоци, на кој начин се обработуваат, како ќе бидат обработувани, како ќе бидат чувани, кога ќе бидат избришани. Значи, овој документ подразбира еден преглед на она што треба прво внатрешно да го дефинира секој кај себе. Што собира, зашто го собира, во кои рокови го чува, на кој начин го уништува или го брише во иднина. Значи, тие се некои технички мерки на заштита, кои што се во законот точно дефинирани, кои што треба да бидат почетна основа кај секој медиум, бидејќи рековме за медиумите се привилегирана категорија согласно закон, но тоа не значи дека не треба да имаат внатрешни правила на функционирање на заштита на податоците. Бидејќи не зборуваме за медиумите само како некој кој што објавува информации, зборуваме за медиум во кој што имаме вработени лица. Значи, приватноста на вработените, со самото тоа што има медиумот вработен и има сите обврски согласно законот мора да бидат исполнети. Овие технички организацијски мерки се олабавуваат во моментот на објавувањето, односно во тој дел на обработка, на правење јавно достапна информација. Инако, се останато мора да биде регулирано и овие внатрешно фокусирани алатки кои што ги зборувам мора да бидат дефинирани и јасни и достапни за јавноста, читателите, слушателите. Ајде, радиото е некако најлесно кога го збориме овој дел, бидејќи нели имаме само глас. Се останато е малку покомплицирано и видливоста. Јас и да се јавам во радио емисија, нели сум се јавила, гласот сум го дала, ама секаде на друго место каде што ќе се појавам, дали ќе коментирам на Facebook на страната на медиумот или дали ќе пишам на некоја отворена таму чет форма на страната, веќе давам многу податоци за себе. И да ми е нели алијасот сосема друг, лесно може да се открие кој стои од другата страна на коментарот. Така што таа политика на приватност, освен што треба внатрешно да ги дефинира правилата, треба да им биде достапна и на оние кои што реално влегуваат во комуникација со медиумот на кој да е начин, за да бидат нели информирани дека медиумот чува податоци за нив и во кои рокови, на кој начин всушност ќе ги користи, дали ќе ги користи. Кодексите на однесување се една врста на политика на приватност, ова е веќе избор на секоја организација, на секој медиум засебно, дали ќе донесе посебен кодекс. И нормално, како што спомнав неколку пати до сега, утврдување на стандардите, односно утврдување на начините на кои што ќе вршиме проценка на тоа што е важно да биде објавено, што не. И оно што, не знам, имам многу примери, јас не знам што точно, дали има нешто што конкретно ви интересира, вака како за окружување на ово што го зборавме до сега, или некој пример, ако можам дополнително за некоја од овие работи што ги зборавме да ви дадам, па за да стане по-јасно илустративно. Ако може ја да прашам нешто? Да, повелете.
А и ова една страна да слуша, ама нема да се слуша, да. Околу тоа за личните податоци, нели ние како организација дека работиме со деца? Да. Нормално е дека собираме лични податоци од децата, име, презиме, адреса, име на родител. Обично тие податоци ги собираме, меѓутоа правиме, нели, бидејќи имаме едукативен центар, правиме социјално досие, образовно досие. А во тоа социјално досие тука стојат повеќе информации од страна на родителот, значи за сите членови на семејството. Е сега, тие се, всушност, во моментот како што ги водиме ние, да речеме тие, тие се чуваат тие информации и веќе ги имаме и во штампана форма, ги имаме и на компјутерска, и компјутерски направени, сочувани. Меѓутоа, не знам... До сега не ми се случи ништо, некако проблем, може би да стои некоја законска одредба која што може би не го правиме тоа како што треба, може би не е во ред, не е законски, да речеме. Децава, обично нели имаме сега нели социјалната мрежа Facebook, имаме посебна страна за децата и ги објавуваме сликите на децата, меѓутоа за тоа објавување на слики правиме изјава. Изимаме изјавата од страна на родителот и се подпишува дека се согласува да ги објавуваме нивните слики на социјалните мрежи. Тоа го правиме за децава. Мислам, дали е во ред тоа? Во ред е така? Изјава само взимаме за фотографирање. Да, да. А за она социјалното досие што го правиме образовното се подпишува самиот родител. Така, па тоа е согласува. И на крајот дека се согласува со тоа со податоците што ги изнесува. Мислам, дали е тоа во ред? Да, вака, во принцип... Много ми е важно тоа да ви кажам, затоа што и сега ќе ви објаснам и ова. Да речеме, многу е поедноставно. Кога јас сега, како образовен медијатор, од страна, ангажирана од страна на Министерството за образование, и имам соработка со, во една општина, со неколку училишта, каде што учат ромски деца. Не е важно, со неколку училишта. Значи, моите податоци сега и соработката не е помеѓу мене и самите училишта. Тука лично ја одговарам ако нешто е проблем. Меѓутоа, тие ги обработуваат податоците. Јас ги работам, а на ДИК ги давам да ги имаат податоците, информациите. Вака, сега за ова последно, ово што го кажувате, да знам законската... Значи, оди па меѓу три работи. Значи, јас го информирам Министерството за образование и во исто време ги имаат податоците и училиштата. Не, во ред... страна, од моја страна се дадени. Да, во ред. Меѓутоа, затоа да. Би се оградила, бидејќи јас не знам врз основа на што и со каков договор и со каква одлука сте вие медицинска. Да, имам јас договор од страна на Министерството за образование. Да, бидејќи јас тоа не го знам, сега не можам, предпоставувам дека во тој договор сите овие обврски се јасно утврдени. Не знам. Би требало да се. Да. Во однос на вашето работење, сега зборувам како организација, да. Има одредени, да кажам, исклучоци за организациите од овој закон, меѓутоа тие се однесуваат на организации кои што реално не собираат лични податоци и се неколку луѓе вклучени во организацијата и тоа е тоа. Меѓутоа, во вакви случаи, кога една организација и двајца да сте вработени, ако имате голема база, како што имате, на... Да. Лични податоци, тогаш апсолутно мора да се применува законот за заштита на лични податоци, а тоа значи дека треба да имате внатрешен вие документ, интерен, во кој што ќе кажете на кој начин се собираат, се чуваат податоците, како се структурирани, ово што ми го кажувате, во досија, да. Во хартија стои во шкафче за клучано, сега не знам. А тоа треба да имаме посебен правилник за тоа? Да, треба да имате посебен правилник. Зошто во правилникот за работа на целата организација стои еден дел тоа, меѓутоа значи треба посебно добро. Тоа ќе го направам тоа. Како еден вид на таква, дали ќе се вика политика на приватност, дали ќе се вика протокол за приватност за конкретната активност. Сега веќе тука треба да размислите, сега не го знам обемот, за да можам да ви кажам точно што мора да има. Значи, обшто, значи, имаме информации за лицата кои што се социјални загрозени семејства, значи, има информации. Да, тоа се... Собирав информации за неевидентирани лица, фантоми. Меѓутоа, таа ми беше поврзана работа со Министерството за труд и социјала, па тие информации што ги евидентирав, јас ги давав на Министерството за социјали и труд.
Значи, тоа е на некој начин повторно поврзано е организација со институција, ние така на некој начин работиме, али се што е тоа во рамките на едукативниот центар, сметам дека е во ред, затоа што зимаме изјави дека се малолетни децата, зимаме изјава од страна на родителот или со градинката, исто и со деца од на ран детски развој што се, нели, предучилишно образование, и тогаш податоците што ги собирам од децата што се заупиза во градинка ги давам на ова во градинката. Тогаш тие веќе понатаму располага со тие податоци и сметам не правиме никаков договор, меѓутоа тоа не се активности. Имаме меморандум за соработка, но никогаш не сум спомнала да речеме дека тоа се лични податоци од страна на децата. Сметам дека они како институција треба да ги заштита тие податоци. Меморандум за соработка нема правна сила, така што тоа не би важи. Тоа нема никаква правна сила. А што би требало да направиме така со институциите што ги даваме тие информации ние од терен, сушност а ги пренесуваме на институција? Ама сега како им ги давате, врз основа на што? Да речеме, јас имам договор за работа. Добро. Со Министерство за труд и социјала. И јас ги прибирам тие информации и ги пренесувам во градинката. Врз основа на договор. Да. Затоа што, значи, веќе во договорот стои со која градинка треба да соработувам и каде треба да ги пренесувам тие податоци. Тогаш е во ред. Меѓутоа, вие за вашата, да? Вашата организација, за вашето работење, мора да имате интерен документ во кој што како да се кажува. Имаме три компјутери. Јас, не знам, директорот се логира посебно, пристап до таа база нема, другите вработени се. Не знам, вие тие правила мора да се ги... Да. Еве, денес ми се случило со директорот на новотедно училиште, ми повара таков список за да знае кои се деца во странство, ученици наши, и тие се осипани од образовниот процес и стојат лични податоци, имена, родител, адреса, година на раѓање на детето, значи тие информации стојат лични податоци. Добро, можеме сега за чисто еве и на трече да му дадеме простор, ќе можеме да... Јас извинувам, така, значи важно ми кажавте правилни, треба да имам и све да опфатам. Да, јас, знаете како, мислам, не е проблем, еве ќе ви оставам и моја мил адреса, ако имате никогаш некое прашање, може да... Да, сега... тоа посакувам да го имам, да имам вашата адреса, размислав додека вие говорите, тоа добро објаснувате. Сигурно ќе имам некоје прашање, да. Да, слободно, повелете трече. Вака, значи, ние на нашата веб страна имаме објавено приватност и политика за користење на податоци, но мене ми интересира колку време треба да ги чуваме тие информации. Пример, ние имаме наградна игра, и во наградната игра ти ја внесуваат име, презиме, адреса, телефон, емейл и нивната, нели, нормална IP адреса. Тоа сето се чува на една посебна база. И сега, значи, како што слушнав по преходниот мове што го правевте со господјава, дека само одредени луѓе треба да имат пристап до таа база, така? Да, така. Тоа ние треба и интерно да го направиме и плюс да го објавиме кај нас на веб страна, така? Вашата интерна одлука ќе се биде ваша одлука како секоја друга, каде што ќе се стои кој е овластен, и тоа лице мора да има подпишано овластување. Значи, како документ, како една страна. Овластување од самата фирма, така? Да. Тоа не треба да биде, не треба јас да знам кој ќе отворам дека Трајче е овластен. Туку треба да ја содржи информацијата дека, сега за канал 77 збориме, ама еве, да речеме, канал 77 има пристап до овие податоци во канал 77 имаат исклучиво овластени две лица, например. Значи, имење, презимењето не треба да биде објавено. Туку само да се знае дека тој кој што ја чува базава, ја креира, дека има појма што прави со неја и на кој начин ја чува, дека не може секој да влезе во таа база. Сега, кај наградни игри, тоа е исто многу интересен момент. Сега веќе излегуваме од сферата на медиумско објавување, ама ова се многу важни работи, а треба да се знаат. Наградната игра, вие сте организатор, така, на наградната игра? Ко-организатор, ко-спонзор и така натаму, али не, кој организатор, да. Не, бидејќи зборуваме за наградна игра што се пријавува во Министерството за финансии, така, класична наградна игра. Да. Да. Каде што треба да се утврди вредност на награди и така натака, значи мора да се, да.
правилата за приватност кај наградната игра исто така треба да бидат вклучени во ние самите правила на наградната игра, што верувам дека е случај, иако не сум ја отворила сега, зборувам она што вие го кажувате. А роковите на чување за податоците, многу е важно да стои во таа политика за приватност, да стои информација дека податоците собрани за целите на оваа наградна игра ќе бидат користени исклучиво за тие цели. Значи, не кога ќе помине наградната игра, ако јас сум учествувала, после да почнам да ми стигаат пораки за директен маркетинг за нешто десето. Значи, ако имате таква идеја, истиве податоци за нешто друго да ги користите, тогаш треба издвоена согласност да побарате. Односно, јас, например, сум учествувала, ама ако не излегла информација, дали се согласувате, податоците оставени во време трењето на оваа наградна игра да бидат понатаму користени за целите на маркетинг, ако не сум кликнала посебно копче за тоа, тогаш не сум дала. Сум дала согласност само за наградната игра и за ништо друго. Ако сакате да ги користите тие податоци за друго нешто, за друг тип на маркетинг, за друг тип на комуникација, треба да побарате согласност или да пратите еден мейл до сите, па да ставите opt-out. Тоа го subscriber лист, дали сакате да се... Да. Така како што ги имате. Ако не сте имале таква опција предходно, не можете за друго да ги користите. И сега за рокот. Ако не ги користиме за ништо друго, тогаш се знае, рокот истекува до целосна реализација на наградната игра. По тоа не имате зошто... Законски немаме никакво право понатаму да ги чуваме тие податоци, можеме право да ги пришеме, така? Да, не имате зашто да ги чувате. Тоа ми беше идејата, дали законски треба да ги чуваме некако медија? Не, напротив. Законски треба да ги бришате, ако не ви треба. А ако сум дала согласност да се користи за други цели покрај наградната игра, тогаш ги користите до моментот до кој што јас ќе се откажам. Односно, ќе направам unsubscribe или opt-out или што и да е опцијата. А инако ова друго ви бришате во најкосможен рок. Готово. Океј, благодарам. Нема проблем. Јас тука ставив неколку линкови од нашите новинарски лекции, кои што содржат конкретни примери за нарушување на приватност преку објавување на податоците во различни медиуми. Може чисто да ги погледнете, бидејќи опфаќаат и примери на употреба на фотографии од јавни настани, од јавни места, па каде е тука линијата, што, дали се очекува, дали очекувам приватност кога излезам на плоштад или не и така натака, нели секогаш делимите се и кај особено и кај снимателите и кај фотографите околу тоа каде и колку смеат да навлезат и што да користат од тоа. Има некои примери кои што се однесуваат конкретно на користење на Facebook како извор на информација. Така што може да ги погледнете, интересни се примерите и се објаснете со конкретните законски одредби каде постои нарушување на приватноста. И не знам, од прилика веќе гледам дека и времето сме го поминале и тоа убаво. Но тоа не е важно, се додека е интересно и корисно. Извинете да прашам. Имам овие адреси. Ова не се адреси, ова се линкови до наши материјали. Да, линкови, да. Како можам да ги сликам, да, нели, да може да ги имам, да ги копирам? Да. Ќе ви ги пратиме. Ето, ќе ви пратиме. Ова што го гледате на екран, ќе ви пратиме, па ќе можете директно да се кликнете. Ако ми дозволите, ја уште едно прашање морам да прашам. Смеам ли да објавам слики од страна на децата, затоа што се гледат нините лица на социјалните мрежи и веб страната? Доколку имате изјава за согласност од родителите, смеете, да. Добро. А стека да имамо, ако имате, например, групна фотографија, да речеме има на фотографијава 5 деца. Добро. Во тројца дале согласност, двајца не дале. Тие двајца мора да ги заматите. Јасно. Yes. Да ги заматите. Yes. И исто така, многу да внимавате, бидејќи сега зборуваме за една посебна категорија на... мора да внимавате во кој контекст ги објавувате. Колку и да има согласност од родителот, контекстот е многу чувствителен во вашето работење. Значи, тоа да биде во
промотивен еден контекст, да не се поврзува со некои, да кажеме, карактеристики кои што би можеле да навредат, повредат, да класифицираат никого, да покажуваат со прст, бидејќи знаете, едно е согласност, ама друго е кој се ќе отвори и на кој начин yes. тоа треба да се одрази. И посебно да водите сметка за тоа ако некој ве замоли и ви побара да тргнете. Сега денеска се согласува, ама например да. Има некое негативно искуство, па последна недела може да ви каже извинете, јас се согласив, меѓутоа сакам да ја повлечам таа согласност, не сакам повеќе да ја има сликата. Yes. Морате да реагирате брзо на таа барање, особено кога станува збор за деца. Да, да. До сега немавме проблем, затоа што се беше окей. И објавуваме само активности од страна на децата, ништо немаме посебно некои други работи. Да, да. Така натам, да. Да, во ред. Благодарам, навистина, многу ми помогна ова, овој вебинар, или вашето предавање. Ми требаше. Благодарам, тука сме, како ние во Метаморфозис работиме на оваа тема повеќе, така што јас, ако има интерес за некоја тема, подробно да се обработи, бидејќи ова сепак беше едно вкупно представување на и на врските и на оние предизвици со кои што најчесто се соочуваме. Меѓутоа, ете, ако се појави потреба за нешто подетално, може да се договориме, да се креира и посебен вебинар за одредена, нели, поедина аспект на ова што го зборуваме, па ете, да биде од корист во вашето работење. А смееме ли да даваме слики на медиуми од страна, да речеме, на деца? Слики од деца на медиуми? Тие родители што ви даваат согласност, ви ја даваат согласност за тие слики да бидат објавени кај вас на Facebook и на вебсайт. Да. А тоа не значи дека се согласите да ги има на медиуми. Така што треба посебно да нагласите дека сакате да споделите некоја слика со медиум. И медиумот кога ќе ја добие таа слика, вие сте одговорни да прикажете дека имате согласност од родителите за медиумско објавување. Биде не секој ќе се согласи, може ќе ви рече, окей, ставете на веб страна, ама на друго место не ќе да ја давате фотографија. Да, да. И сега се поврзва ова, да речеме, кога имав некој настап на телевизија за работата да се објасни на центарот, и се барае си слики се прикажуваат додека се разговара. Ке внимавате во изборот на сликите? Па групни, само групни слики, не поединечни слики. Имавме еднаш такво нешто. Да, имаше и снимање од страна на телевизија, доаѓа центарот го снима, ама може би е било тоа веќе грешка, не знам. Ние, родителите, мора да знаат дека камера влегува. Тука требаше повторно за камера да се земе несогласно страна на родителите. Веќе знам, да. Благодарам. Биднало тоа пред некоја година беше. Ете, за друг пат ке добро, биде. Да, добро и не. Направивме, значи, не ги заштитивме децата, ама и на некој начин не се изликовме како организација, грешка наш. Јас ќе ви се заблагодарам за времето. Драго ми е дека и ве се запознавме, макар и виртуелно. Филип, ако имаш нешто да кажеш плюс на ова, повели, ако не, заедно со презентацијата и мојата адреса ќе ја добиете, па ќе можеме да бидеме во комуникација. Не, немам јас нешто. Благодарам што присуствувавте и што имавше дискусија. Благодариме. Поздрав. Поздрав. Чао.